Владата ја дополни уредбата за предвремените парламентарни избори, со што го отвори патот тие да се одржат на 5 јули, доколку вонредната состојба не се продолжи. Три институции добија соодветни задолжења за да продолжат со предизборните подготовки. МВР треба да подготви листи од сите лица кои од денот на распишување на изборите наваму подигнале лична карта или пасош. Податоци ќе прибира и за лицата кои ќе станат полнолетни заклучно со денот на одржување на изборите. Овие листи треба да ги достави до ДИК во рокот 24 часа од стапување на сила на уредбата. Првиот човек на полицијата Наке Чулев на вчерашната седница бил единствениот кој гласал против, па не е јасно дали и како ќе постапи Министерството за задолженијата. Чулев денеска не одговори на нашите повици и пораки. Освен МВР, задолженија со уредбата добија и Државната изборна комисија и Државниот завод за статистика. Тие имаат задача да ги вметнат новодобиените податоци од МВР и со тоа да го продолжат процесот на ажурирање на избирачкиот список. Првиот човек на ДИК, Оливер Дерковски, за Канал 5 вели дека не сака да ја коментира уредбата додека не биде објавена во службен весник. Но вели самото носење на ваквата уредба го дерогира изборниот законик. Останува на ставот дека на ДИК им се потребни минимум 35 дена за сите изборни дејства. Владава си зема за право да со уредба ги дерогира одредбите од изборниот законник. Ами логиката правна, и не само правна, и праксата правна, науката правна, вели кога ќе престанат условите за вонредна состојба, стапуваат на сила нормалните позитивни законски прописи. Системот се враќа во нормала. Задача има и Министерството за здравство, кое согласно веќе утврдените протоколи од Комисијата за заразни болести, за сите членови на изборните органи, треба да набави заштитна опрема, а на избирачките места да постави средства за дезинфекција.